За жал, работењето после полнок станува пракса како и во минатиот мандат и не можам да кажам почитувана јавност. Овој предлог сам по себе е еклатантен пример за диригирањето на темпото на работа на собранието од страна на владата, за што укажував и укажувам многу пати досега. Плюс што овој предлог закон од страна на владата е уште еден пример на подметнати закони до пратениците од мнозинството и се ставени во улога да бранат нешто што не се брани, и плюс нешто што е потрагично да го изгласаат и да го верификуваат она за што ниту премиерот, ниту народниот правобранител, ниту министерката претходна за финансии не го потпишале. Овој закон представува кукавичко јајце подметнато на собранието. Закон кој ги надминува надлежностите на собранието и да реши нешто во кое нема ни учествувано. Бидејќи спорот и спогодбата се меѓу владата и Макпетрол акционерско друштво. Спогодбава е со цел да се реши долгогодишниот спор што се води меѓу владата и Макпетрол. Ама уште еднаш под плаштот дека не се работи за сложен и обемен закон, повторно по скратена постапка. Бидејќи е тема која не ви одговара, со што се ускратува можноста да се разговара на оваа тема. Плюс во цели и начела и основни принципи е наведено дека се темели на принципите на заштита на имотот и интересите на Република Македонија. Начело на правна сигурност, ефикасност во водење на постапките и почитување на начелото на транспарентност. Ништо од ова не важи за законот. Плюс уште една лага во оцена на финансиските импликации, дека не повлекува финансиски средства дополнителни, бидејќи веќе се буџетирани и предвидени во буџетот од 2020 година, па ве запрашувам, чии пари се тие? Од граѓаните. Буџетот се полни со парите од граѓаните. Своевремено имаше изјави дека овој закон зависи од опозицијата, па како може да зависи од опозицијата, кога законот за енергетика, со кој е предвидено излегување на Макпетрол од Гама, бидејќи по тој закон не може во исто време да биде и оператор на транспортен систем на газ и дистрибутер на газ, е донесен во 2018 година. Па во 2019 година низ Државното правобранителство и обврската да се заврши извојувањето била до 5 јуни 2019. Па што сте чекале досега и кога во овие изминати години бевте мнозинство? Зошто своевремено се лажеше дека во 2019 година има реализација на 78% од капиталните инвестиции, а имаше многу помалку. Плюс што инвестицијата од 33 милиони евра за овој спор беше калкулирана како капитална инвестиција. Четврта година сте на власт и јавно ве прашувам, зошто досега власта не изврши проценка на вредноста на уделот и упис на гасоводот во Агенцијата за катастар на недвижности, со цел да може да се изврши и проценката на вредноста на влог за да се решат судските постапки. Зошто владата ја заобиколува судската власт и во декември лани донесе одлука за пренос на средства во износ од 33 милиони евра на сметка на МЕР, а при тоа не си ја исполни обврската која неговите емисари ја договорија во Виена. Дека за да го откупи уделот, најпрвин собранието ќе мора да донесе закон со кој што ќе ја потврди спогодбата од Виена. И малку хронологија и историјат на случувањата. Од медиацијата во Виена, одржана на 5.11.2019 година, излегува дека Гама, јавно предпријатие за набавка, транспорт и дистрибуција на газ, основано во 1995 од Собрание на Република Македонија. Потоа на 14.6.2006 година врз основа на протокол, Гама е реструктурирана во акционерско друштво со 50% удел во акции, се до конечно решавање на судската постапка. Во 2014 година Државното правобранителство на барање на владата поднело тужба за неисполнување на член 4 од одлуката за реструктурирање на Гама од 2006 година. Во меѓувреме се основа МЕР, кој што има добиено заем од Deutsche Bank, во целосна државна сопственост со дејност да ја развива и гради инфраструктурата за газ во државата.
Тоа значи да го развива гасоводниот систем, да инвестира во гасоводи и слично. И оперирала како Здружение за гасоводот помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Во јуни 2018 година е донесен нов закон за енергетика кој го транспонира третиот енергетски пакет на Европската Унија и вклучува одредби за раздвојување на собственост на преносниот систем оператор. Раздвојувањето треба да следи и налага собственост да не се извршува никакви активности кои се поврзани со производство и набавка на природен газ и струја. МАК Петрол тогаш има конфликт на интереси, бидејќи во исто време е собственик и на акции во ГАМА за газ, исто така врши и набавка на трговија со природен газ. Тука следуваат ризици за владата и ќе ги набројам. Има за цел развивање на гасоводниот преносен систем во земјата и довршување на гасификацијата, ја прекршува обврската од договор за енергетската заедница. Решавање на спорот е предуслов за раздвојување и превенирање на прекршочни постапки и треба за решение за така долг проблем. Во 2018-2019 година МАК Петрол понудил спогодба на владата со 50-50% удел, но Државното правобранителство дало негативно мислење и се признало дека владата треба да продолжи со судските постапки или да не прифаќа ништо под 51% собственост. Владата понудила 49% на МАК Петрол, но МАК Петрол одбил. Позитивна страна е дека се направени 2 проценки. Неодамна истите биле приближно исти, а МАК Петрол ја прифатил за процената подготвена од владата. МАК Петрол ја почнал гасификацијата во 1990 година, а ГАМА била во МАК Петрол во 2006 година, кога е преструктурирано како јавно предпријатие во собственост на владата и МАК Петрол. Предходните влади и до 2006 година не било направено ништо. Во 2006 МАК Петрол предложил реструктурирање на преносниот систем за природен газ во компанија со по еднаков удел на тројцата сопственици. Било договорено да се повлечат сите тужби, освен таа за процентот на сопственичкиот удел. Постапката почната во 2005 година за сопственоста се уште не е завршена и може да трае најмалку уште 5 години. Владата го формирала МЕР паралелно со ГАМА во 2014 и по новиот закон за енергетика од 2018 МАК Петрол решил да остане бизнисот со набавки и трговија со газ и да го продаде својот дел од капиталот во ГАМА. Решавањето на сопственичкиот процент било услов за тоа. Чудно за МАК Петрол е зошто вклучило Државното правобранителство, кога истото не било вклучено во 2006 година, кога ГАМА била формирана и реструктурирана. МАК Петрол не прифаќа 49% заради заштита на интересите на акционерите и единствено има овластување да прифати 50-50% дел. Договорената временска рамка на медиацијата од 5.11.2019 година од неа произлегува дека медиаторот треба да испрати нацрт предлог од спогодбата и писмо за поддршка со аргументи поврзани со неопходноста на ваков договор и владата ќе ја поднесе договорената нацрт спогодба повторно до Државното правобранителство и ќе побара негово мислење. Паралелно, работна група составена од представници на владата и други институции ќе работи на нацрт законот. Понатаму, за најмногу 2 недели, најдосна до 19.11.2019 година, дополнетата нацрт спогодба, заедно со нацрт законот и писмото за поддршка од секретаријатот на енергетската заедница, како резултат на медиација, треба да биде доставени до владата за одобрување. По одобрување на владата, спогодбата да биде парафирана како составен дел од предлог закон да биде доставена до собрание. Сега собранието треба да ја овласти владата да ја подпише спогодбата со МАК Петрол. Собранието претходно ниту учествувало, ниту па сега треба да учествува. И со овој договор се отвараат низа прашања на кои што за жал одговорува мнозинство, кое што со толку мал број на пратеници присуствува овие денови на расправите и во ова доба од ноќта, ниту дава одговори, ниту пак го брани, затоа што не се брани нешто што не треба да се брани. Да сумирам. Владата не сака да подпише и се префрла одговорноста на собранието.
Воедно сакам да ве прашам колку болнички кревети може да се обезбедат за сума од 33 милиони евра? Или колку компјутери може да се набават за оние ученици што не ја следат наставата? Така владеете без приоритети, така продолжувате. Благодарам.